Покрај општината, на само неколку дена пред манифестацијата Штипска пастрмалијада, подготвени се и граѓаните на Штип. Очекуваме и оваа година, како и останатите, да имаме многу голема посетеност, а ова е и повод за да се извидиме и прославиме, велат граѓаните и додаваат дека за нив ваквата манифестација е од голема важност. Пастрмалијадата е најдобра, како не е? Треба да се прикаже дури во светот, нашата штипската најубава е. Се повеќе и повеќе доаѓаат, па сега ќе видиме. И временските услови, ама нема пречка временски услови, нема. Идеме, јадеме, пиеме, муабетиме, провеселиме се обавезно. Убаво бе, дете. Народ ќе се собере, ќе се извидат, ќе се развеселат, ќе забрават на проблемите. Во дали е повод, на пример, да ви дојдат гости од други градови? Па има шанса, има шанса и тоа. Ќе излеземе, ќе излеземе на пастрмалијада, нормално ќе изедеме по една пастрмалија. Мислам дека ќе биде интересно и нова локација. И забавно. И забавно ќе биде, ќе видиме. Мислам дека ќе има доста, доста народ. Подобро ли што се одвива у центар, него ли ти? Па подобро е. На некој начин е подобро. Центар си е центар. Тоа е добро, супер е. Тоа е за градот традиција. Колку значи тоа за градот, еве, пастрмалијада? Е, те многу значи. Ќе дојдат од страна, ќе се раздвижи градот. Имам шура од Кочани. Дојде? Стално доаѓал. Па ние сме оделе за Петровден таму и така разменувале. Ако дојдат тука, шо правите? Е, шо правиме? Одведеме ги на пастрмалијадата, на настанот, изедеме по една пастрмалија, чуеме некоја песна и назад. Провеселите ли се? Па, нормално, чим идеш таму, ќе бидеш весел. А пастрмалиите? А, па, обавезно, па, а без пастрмали не е интересно, ако не отидеш како ништо да не е било. Па добро е, на некој начин е добро, на некој начин може за некој не чини. Зависи кој како. Според вас добро е? Према мене, на пример, добро е. Тоа дали е повод да се излезе, да се излезе еден ден, да се видите, да да разменеме. Да разменете мислења, да разменете друштво, расположение. Расположение. Традицијата за да се подготвува пастрмалија е стара и истата според граѓаните е највкусна во Штип. Што означува за Штип една традиција? Традиција тоа е одамна што се ја правило, како дете ја памтам, највеќе правеа пастрмалии, носеме само правеа на фурна. Тие што се фурните, нели? Па да ти кажам, бил сум во Радовиш, бил сум во Свети Николе и таму се прават пастрмалија, ама како штипската стварно не се. Не оти сме тука. Не дека сум од тука, не се. Укусот. Укусот е уникатен. Тука штипска си е штипска, да ви кажам. Поготово испечена на дрва. Испечена на дрва, дотерана, направена, испечена како што треба сега, нормално. Така да има специфичен укус. Инаку, пастрмалиите се подготвуваат од свинско месо, но во денешницата неретко се подготвува и од пилешко месо. За да се подготви истата е потребно добра температура, а кога истата ќе се испече на фурна во дрва, вкусот е неодоллив.